пригод на манифестација Основното училиште Раде Кратовчево, кучани го одбележа својот патронен празник. На свечениот настан беше приредена културно-умитничка манифестација, на која музичка точка изведе и училишниот хор. Имам потреба да кажам зошто овој човек земал оружје врака да се бори против фашистичките окупатори. Зошто овој човек на само 33 години загина? Одговорот е еден и единствен. За слободна и независна Македонија. Денеска сум многу горд, не затоа што сум дел од раководниот тим на најстарото училиште, туку затоа што сум дел од еден тим на училиште кое што е извор на писменост, извор на знаењето. Горд сум на моите колеги кои што вложуваат огромни напори да ги научат моите ученици да стекнат знаење и вештини. Горд сум на учениците кои што постигнуваат одлични резултати на општинско, регионално, на државно ниво, освојувајќи први награди. Вечна му слава, честит нека ни е патрониот празник. Во рамки на културно-уметничката програма беше положено и свежо цвеќе на споменикот на Раде Кратовчев во училишниот двор од страна на градоначалникот и представници од општината, институции, здруженија и други присутни.